Скопје конечно почна да добива почисти улици и плоштади. Градоначалникот Орце Ѓоргиевски има уште многу да сработи на ова поле, но бидејќи градот го притискаат многу проблеми, тој треба попосветено да се сврти кон нивно решавање. Со оглед на фактот дека тој има отворена поддршка од премиерот Христијан Мицковски, скопјани очекуваат овој тандем да решава покрупни проблеми и проекти. Од каде да се започне? Во кратката анкета што ја направивме, граѓаните како приоритети кои градоначалникот би морал што побрзо да почне да ги направи, ги наведуваат: реорганизирање на јавниот превоз, сеопфатни мерки за намалување на загадувањето, гасификација на поголем дел од градот, целосна реконструкција на универзална сала, поголема безбедност во градот. Скопјани наведуваа и други приоритети, но овие пет беа најмногу споменувани. Тие порачуваат дека градоначалникот во соработка со владата која е предводена од неговите сопартици не би требало да му биде тешко да ги реализира, пошто може да се пофали дека има успешен мандат.